Кочовски край топката, сепак од втор план удар, прекрасно! Прекрасен погодок на Цаке. Го отвора резултатот со овој прекрасен удар, 57 минута. 1-0. Цаке од слободен удар. На радост на домашните навивачи. И веројатно е ова предуслов да следиме по-квалитетен меч. Дали Бојко, дали Кочовски, убаво одработија. И еве го уште еднаш овој прекрасен удар со